Локалниот младински совет на општина Делчево денес ја одржа својата конститутивна седница, на која согласно утврдениот дневен ред се избра претседател и заменик-претседател, се усвои деловникот за работа и се разговараше околу донесувањето на годишна програма за работа на Локалниот младински совет. За претседател едногласно беше избрана Родна Деловска, додека за заменик-претседател беше избран Џастин Мемедов. Како што кажа и Милица, денес ја одржавме конститутивната седница на која што беа избрани претседател и заменик-претседател, а исто така е донесен и деловникот за работа и тоа ќе биде, ете да кажам, некои начела по кои што наредните две години ќе функционира локалниот младински совет. Мене ми е многу мило што во составот на овој нов младински совет имаме нови млади лица кои што знам дека се многу амбициозни, многу се талентирани и верувам дека заеднички со нив сите заедно ќе донесеме многу нови иницијативи, многу нови проекти за младите во Делчево. Исто така сакам да ги охрабрам и сите останати млади кои што можеби не се дел формално од овој младински совет, дека ние стоиме секогаш на располагање и дека во секој момент ќе можат да дојдат, да ни пристапат, да споделат со нас некоја идеја и ние, се разбира, да направиме сѐ што е во наша можност да нивните идеи ги реализираме. Знам дека за младите во Делчево има многу можности, последниот период многу се прави за младите и верувам дека ова е одличен момент да се продолжи да се работи во таа насока. Меѓу првите активности кои што ќе ги има локалниот младински совет ќе биде вклучување кон иницијативата Младите од Делчево за почисто Делчево, со која што се организираат неколку еколошки акции во градот, меѓутоа исто така има и неколку тековни, повеќе тековни проекти за млади, па верувам дека ќе се покаже иницијатива да се вклучиме и во рамки на тие активности.